Два физички напади, едно разбојништво и една кражба за период од 24 часа се регистрирани во општините од источниот регион. Три од четирите инциденти се во Штип, а еден во Виница. Најнапред жена била нападната и ограбена среде бел ден на улица. По нападот таа останала со траума и без паричник, два мобилни телефона, 800 денари и златен приврзок. Само еден час подоцна пријавен е напад и кражба од куќа на улица Седми Конгрес. Двајца непознати на сопственикот му украле 7000 денари. 52-годишник од Штип пак побарал помош од полицијата, откако во центарот на градот бил нападнат и претепан од две лица. На сличен напад се пожалиле и двајца виничани. Нив 25-годишник на улица ги пресретнал неколку минути по полноќ. Почнал да ги навредува, а потоа и физички ги нападнал. Од страна на полициски службеник напаѓачот е приведен и по документирање на настанот ќе биде поднесена соодветна пријава. Осуденик кој се барал за издржување на затворска казна вчера бил уапсен и однесен во затворот во Штип. Како што информира МВР, вчера 40 минути по полноќ, полицијата го уапсила Д.А., 22 години, од Струмица, по кого имало распишана потерница од затвор Штип. Осуденикот бил спроведен во затворот за издржување затворска казна.